Слаб пазар во Облешево, сточарите стоката си ја вратија дома. Денес речиси и да немаше кој да ги праша за цена, а не пак да купи. Многу лошо поминаа продавачите буквално на сите видови добиток, но најмногу оние кои продаваа прасиња. Па ние и тражиме од кило 110 денари. Дали е тоа многу? Молим? Дали е тоа многу или е малку за... Абе, како малку е, ама нема фајда, што да правиме? Колку имате стока? Две маторици чувам си, иначе друга стока немам. Не се исплаќа. Немаме рачуница никаква. Тоа капа за глава. Едно од најквалитетните меса и најбарано на европските пазари е она од мисирка, но денес во Облешево побарувачка немаше ни за нив. Абе, килото не, од парче. А парче колку пари е? Па, илјадарка, 800, 700. Дали има побарување? Нема, слабо. Дали, колку имате вие мисирки? 50. Дали има фајда од чување мисирки? Нема фајда, нема цена многу добра. Со овие цени и ваква побарувачка, сточарите се едногласни дека сточарството кај нас нема иднина. Не, па нема сметка. Откако во септември сточниот пазар во Облешево повторно се отвори, на сточарите им оди лошо. Ова значи само две работи. Или тие бараат многу, или народот од ептен нема пари.